Во Второ Коринтијаните, првата глава, Бог конкретно се нарекува себеси Бог на секоја удобност, која не теши во сите наши проблеми. Тој знае дека неговиот народ ќе страда на овој свет и знае дека ќе ни треба неговото утешително присуство. Тој е нашиот главен утешител за целата наша неволја. А неговата удобност можеме да ја доживееме и сега ако се одмориме во неговото присуство и неговата реч. Тој сака да биде оној што ќе не пречека на небото, да ги избрише солзите и да не увери дека болеста, тагата, неизвесноста и смртта се зад нас. Тој сака да биде оној што ќе не прими за да ни го даде неговиот вечен комфор. Во овој непријатен свет, ние го познаваме оној кој е наш комфор. Тој победи, тој е победник и неговото кралство нема да се разниша. Тој е нашата сила и надеж. Во светот каде страдањето не опкружува, ние гледаме напред кон светот каде што нема да има повеќе смрт или жалост, плач или болка, зашто стариот поредок на работите поминал.